На дебатата во Штип, Тевдовски посочил дека растот на платите најмногу се гледа кај секторите за производство текстил, облека и преработка на кожа, како и области што порано, како што посочил, имале плата под минималната, но сега прагот кај нив е изедначен со другите сектори. Министерот за финансии на трибината на манифестацијата Текстилијада, која се одржува по втор пат и која им овозможува на работниците и работодавците да ги споделат нивните теми од интерес, нагласи дека растот на платите влијае на покачувањето на продуктивноста на компаниите, бидејќи подобро платените работници се помотивирани и попродуктивни. Во име на Министерството за труд и социјална политика, шефицата на кабинетот на министерката Шкриел нагласи дека изминатата година и пол ресорното министерство интензивно работело на законски решенија со кои се унапредуваат работничките права. Една од тие мерки е и поддршката за раст на плати со кои на работниците им се исплаќа повисока минимална плата, а работодавците добиваат поддршка за неа и од оваа мерка веќе се гледаат резултатите, велат од министерството. На дебатата учествуваа и Благој Бочварски и Николчо Илиев, како градоначалници на Штип и Кочани, градови со доминантно текстилна индустрија.